Оно кој што јас во суштина можам да го кажам, од ова гледиште и од оние сознанија кои што ги имаме, е дека прво, врз основа на сите досегашни информации, односно вонредната состојба, која што беше прогласена во Франција, после двата страшни напади кои што се случија, каде што имаше голем број на цивилни жртви, нели, во Париз последниот настан со ноќните клубови и така натаму. Меѓутоа, во секој случај, по завршувањето на Европско првенство во фудбал, недозволиво во принцип е одржување на вакви масовни собири кои што се секако под закана на терористички напади, имајќи во предвид токму оној момент на вонредна состојба, односно предупредување од терористички напади на цела територија на Франција. Она како што ние предпоставаме, ја како безбедносен професор во безбедност можам да го кажам дека единствениот кикс или промашување, да речеме, на проценката е дека вакви настани од ваков масовен карактер, прослави, јавни собири, во вакви моменти, односно под континуирани терористички напади, се треба да се забранат, односно се упатува јавен повик за забрана за поголеми масовни собири. Франција е држава која што има огромен број на емиграција од поранешните нивни колонии. Бројката е огромна, значи на луѓе кои што се во моментов живеат во Франција, односно се држављани на Франција, а во суштина се потекнуваат од Северна Африка, која што пак во суштина ние во сите анализи сакаме да зборуваме исклучиво за исламската држава, но да подсетиме дека едни од најголемите масакри кои што се случуваат во светов се случува и во Алжир, токму под покровителство на Ал-Каеда, точно масакри на со цивилни жртви, исто така и неколку терористички акти и во Алжир и во Египет. Имајќи тоа предвид и емиграцијата која што живее пред се во рурални средини, односно во приградски средини, гетоизирана, социјално не адаптирана кон општество кое што е нели модерно цивилизацијско општество во Франција, тие се гетоизирани во тие гета исклучиво добро веќе во последниве 15 години дејствуваат радикални исламистички протагонисти кои што тој исламски радикализам се повеќе го проповедаат.